Македонската православна црква го чествува Бадник, денот во исчекување на најрадосната вест за раѓањето на Христос. Денешниот ден според црквата сам по себе не е празник, туку е подготвување за утрешниот празник. Денеска во црквите се служат царски часови. Денешниот ден е всушност ден на спомен на настаните кои му претходат на Христовото раѓање. Тоа е всушност амбиентот во кој што престојуваме, нели, најнапред треба да престојуваме духовно, за да можеме поподготвени да го пречекаме Христовото раѓање. Големите празници имаат така црковно устроено и предпразнувања, односно денови пред, за да верникот се подготви духовно за подобро пречекување, нели, и поразбирливо пречекување на големиот празник, така и пред Великден, така и пред Божик, така и, на пример, пред Водици. Но во Скопје и годинава пред Соборниот храм беше организирана традиционална прослава на Бадник, на која беа доделени бадникови гранчиња. Архиепископот Стефан и годинава повика на достоинствено чествување на утрешниот празник. Со доаѓањето на Синот Божји во светот, Бог постојано се раѓа во човечките души, па и во ова наше време, да веруваме, ќе испрати нова надеж, нова љубов, нови добротворства. Токму во Него, во Господа, треба да ја бараме потребната радост и да го гледаме излезот и од најтешките ситуации. Бадник според традицијата во Македонија се одбележува и со семејна постна вечера, на која се дели бадниково лепче со паричка.